Здраво и добре дојде во епизода 32, ако не се лажам е ова, спонзорирана од Феникс Домови за стари лица, и денеска ќе обработуваме тема која што кај мене не беше на радар, и немав, затоа што немав тотално никакви познавања во врска со тоа што денеска ќе зборуваме. Гостинка ќе ни биде моја сограѓанка, доктор Виолета Николов, која што за кратко ќе ви се представи, ќе ви каже што прави и што работи, зошто тоа го работи, и полека ќе навлеземе во темата, али ќе се работи за, ќе зборуваме најмногу за женското здравје, односно за некои синдроми како РЕДЕС и преоптоварувањето на жените спортисти и оние кои што можеби се рекреативно дури физички активни и како тоа влијае врз нивниот циклус, врз шансите за идна бременост, врз нивното ментално здравје и уште многу повеќе, за што, се разбира, имаме денес стручен човек за тоа. И уживајте во овие некаде час содржина, бидете интерактивни, слободно поставете прашање, поврзете се со докторката, ќе дознаете кои се нејзините канали за комуникација, а оваа содржина, се разбира, може да ја гледате на YouTube, на Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Facebook и сите останати канали и социјални мрежи. Затоа, уживајте. Откријте ја топлината и грижата во дневниот центар на Феникс Домовите за стари лица. Придружете се на целосно бесплатен еднонеделен пробен период, каде што вашите најблиски ќе можат да уживаат во активности, грижа и енергична заедница секој работен ден. Од прва рака искусете ја радоста и удобноста што ги обезбедува овој тим од професионалци. Кликнете на линкот за да се регистрирате или јавете се уште денес за да ја почувствувате разликата што ја прават. Докторке или доктор, како е поправилно, доктор? Како и да е, добро. Како и да е. Како и да е, важно е дека сме сограѓани. Важно е дека сме сограѓани, велешани. Добре дојде на Wellcast with Јосиф, така се вика овој подкаст. И фала што прво ми пиша на Инстаграм пред одредено време. Веќе има два месеци како беше предавањето? Отприлика, не? Месец дена пред Нова година, така беше. Месец дена ме покани на едно предавање во клиника Жан Митрев. И фала ти за тоа, беше супер предавањето и инспиративно, еве, денеска да направиме една епизода за тема која што не многу се зборува, дури и кога се сака да се зборува, некако се одложува, затоа што не е во прилог можеби на одредени лица, структури и федерации да се зборува за оваа тема, но еве сме, ние тука ќе зборуваме и верувам дека ќе допреме и ќе освестиме што повеќе луѓе, но пред да почнеме да влеземе во темата и да си разговараме опуштено, еве, јас би ти дал време да си кажеш нешто повеќе за себе, кој е доктор Виолета, зошто се одлучила за гинекологија, што до сега, еве, направила, што ти се планови, цели, визија, можеби за следни 5, 10 години. Па вака, јас би била кратка со моето представување, едноставно, јас сум доктор Виолета Николов, доаѓам од клиника Жан Митрев. Едноставно, јас сум гинеколог, меѓутоа, во мојата работа наоѓам пристап да дел од гинекологијата, посебно спортска гинекологија, за да пристапам до одредена популација на луѓе, жени, ја би рекла супер жени, бидејќи, нели, нив не можеме да ги вкрстиме во обичните жени кога треба да ги прегледаме. Бидејќи кај нас сите се вкрстуваат, жена е жена и тоа е тоа. Меѓутоа, понатаму во разговорот ќе кажеме зошто треба да ги издвоиме тие жени и поинаку да гледаме на нив. Некако едноставно, ја би, па повторно ќе го кажам епитетот супер жени. Супер жени затоа што имаат добри физички перформанси или затоа што на се што жената можеби во денешно време да кажам, носи како товар на себе, па и плюс треба да покаже физички перформанси во еден машки свет, затоа што спортот па особено е сѐ уште машки свет. И се очекува, нели, ако не покажеш можеби одредени слични перформанси како некој си етаблиран бренд во машкиот спорт, онда ќе не си многу нешто. Па да, значи, машкиот спорт е и финансиски подобар, да речем. Женскиот спорт и сериозно дури подобар. И женските спортистки кога ги ставаат на насловна реклама, не ги ставаат на спортски коли. Нели? Да. Имаме по некоја така слика која што, нели, оддава женственост, не ја перцепираат, на пример, со спортска кола. Меѓутоа, таа е спортистка, да, резултатите може не може, има категорија мажи и жени во натпревар, меѓутоа, жената како спортист, значи, и таа животот го, нели, цело време е во тренинг, во исхрана, значи, истиот начин на живот го има со мажите, меѓутоа, респект на женските хормони, тоа ги одвојува од мажите. Да. На што треба да внимаваме, нели, бидејќи жената е жена, кога естрогенот е крив за нешто, кога прогестеронот е крив за нешто. Така. Така да, тоа ќе го објасниме сега во текот на тековно, разговорот. Тековно. Да. Ме, благодарение на тебе се запознав со една терминологија, РЕДЕС синдром. И ете, благодарение на линковите кои што ми ги прати, практично дознав дека е дури веќе во САД е сериозна тема за која што си има, нели, постои веќе прва кривична тужба и за тренерот, Nike прави некои промени затоа што, нели, Мери Кейн е сериозно има настрадано своето и физичко и ментално здравје, а можам да замислам и колку други жени спортистки имаат настрадано, кои што не зборувале можеби на темава доброволно. И еве, затоа што, како што мене ми беше новина, верувам уште на многу други луѓе им е новина, прв пат слушнале за РЕДЕС синдром. Можеш ли, еве, чисто да дадеш еден, да го елаборираш, да кажеш што е тој на еден, ете, најлесно разбирлив народски пластичен начин да го разберат луѓето. Зошто е важен? Вака, веќе, значи, првично се почнуваат испитувања, научни студии кои потекнуваат од Америка, нели, нормално сѐ оттаму потекнува, значи, пионир во ова, мораме да ја кажеме дека е Барбара Дринквотер, таа е спортски физиолог. И неа и било чудно што е тоа што кога снемува менструација, кога почнува да касни менструација, зошто баш кај спортистките, која е поврзаноста со исхраната, и на крај за да се дојде до една само симптоматологија врзана, како и таа ја нарекуваат женска атлетска тријада. Значи, и проблеми во исхраната, отсуство на менструација и остеопороза. Сметале дека први три симптоми се тие. Меѓутоа, покасно, како почнуваат испитувањата, како се појавуваат проблеми кај спортистите, се поврзува едно со друго, трето. Значи, и сега со сите тие 50 годишни наназад испитувања, се доаѓа до 2014 година, да, Интернационален олимписки комитет сето тоа го спакува и кажува дека веќе женската атлетска тријада не е само симптоматологија, дека тоа е веќе синдром. И сега да појаснам за гледачите дека синдром значи кога од едноставно, значи, од премногу интензивни тренинзи, кога исхраната не е соодветно урамнотежена, покасно повторно ќе зборуваме за сето тоа да го појасниме уште подобро, кога не е урамнотежена, значи цело тело нас ни пати. Рамнотежата во целото тело, значи како на психолошки, така на физиолошки начин. И сето тоа се пакува во еден збор, наречен релативна енергетска дефициенција во спорт, синдром, кој што, значи, целото тело, немаме еден систем, да речам, гастроинтестинален, респираторен, значи, целосно, целото тело пати. Накратко е тоа кажано, за да ги воведам, нели, гледачите во што уствари и кое е значението на сето ова, и уствари зборуваме за нешто што, кој е зборот, релативна енергетска дефициенција во спорт, значи релативна енергетска дека е несоодветна, рамнотежата не е како што треба, бидејќи апсолутно е скоро престанување со исхрана. Да. А постои ли аларм кој што може да ти наговести дека, ете, имаш РЕДЕС синдром? Кој е симптомот и дали престанокот на циклус е веќе доцна? Да човек, не, сакам да кажам, кој е стадиумот на алармирање на телото дека одиш кон РЕДЕС синдром? И дали кога ќе прекине циклус веќе прилично доцниш и тоа се веќе сериозни аларми кои што ги испраќа телото? Мораме да испочитуваме и спортска медицина, дека во спортската медицина спортистите се прегледуваат еднаш годишно. Добро. Меѓутоа, тие прегледи треба да бидат проширени. Вајда тоа кај нас во државава до сега не најдов слух, барем некој да ме повика, да кажам, да секаде се борам сама. Како што кажа и јас, те повикав со покана на Инстаграм. Првен, нели, unknown докторка сега те поканува на нешто, добро, сето тоа беше, нели, позадината, што се случува, како се случува, беше добро објаснето. Значи, мора да има реформи во самите прегледи. Лекарите мора да имаме слух за нештата што треба да се променат. Меѓутоа, во овој случај, за овој синдром, не може туку така, не е настинка, па од денес за утре јас сум настинат. Значи, ова се случува, за да дојде до самиот синдром, треба подолго време организмот, самата спортистка да биде подложна на таа нерамнотежа помеѓу исхраната и тренингот. Значи, главната причина за да се случи, нема органска причина, значи, пациентката, бидејќи за да биде диагностициран овој синдром, првен треба да биде, има пристап од мултидисциплинарен, од лекар и тим, кои што знаат за ова. Значи, првен треба да ги издвоиме сите причини органски, за да донесеме заеднички заклучок. Да не се случи дека, чекај, има можеби некаков наот, има некоја така ситуација со здравјето, кој што придонесува за така да се чувствува спортистката. Да, затоа во тој случај, ако се исклучени органските, тогаш настапува сомнежот дека е РЕДЕС. Органски, на пример, сега пациентката ќе рече: „Мене, ја имам ПЦО синдром, полицистични јајници“, во ред, значи тогаш веќе имаме друг проблем. Значи, поинаку треба да се пристапи. А меѓутоа, убаво е кога тимот на лекари меѓу себе комуницираат и со тренерот, и со спортистите. Меѓутоа, кај нас информацијата првен треба да се пренесе, за да се знае кога, како, каде, бидејќи нашите спортисти немаат институција, кога ќе му се каже, имаш, еве, да речеме, кардиолошки проблем. Каде да се лекува? Кој ќе го лекува? Се лекуваат како обични пациенти. Не како спортисти. Значи, бидејќи тие се група луѓе, нели? Супер луѓе, така сега и мажите, нели? Каде што треба да се пристапи, дали тој спортист треба да пие терапија, каква терапија, колку треба да паузира, дали треба да паузира, дали треба таа дијагноза, значи дали е доволно допрегледан. Меѓутоа, сите прегледи, медицината не мирува, таа постојано оди напред, напред, напред и тука веќе исто и спортот оди. Значи, еве гледам, нели, ракомет сега, еве има европско, ракометот сега е динамичен, брз. Пребрз. Нели? Значи, сите во спортот, и спортот само еволуираат, спортовите еволуираат, значи, спортистите, науката, медицината треба да прати тоа и да еволуира и она. Али дали, знаеш, еве, кога зборуваме за еволуција на медицината и, на пример, оди, еве, кај нас, нели, спортска медицина, одиш, се прават, сам, да не потценуваме, супер, нели, тестови. Јас обично некогаш на година, две, знам да отидам затоа што сум физички, макар и рекреативно што сум активен, не сакам да оставам, нели, да предвидувам или да размислувам или да, знаеш, сакам да едноставно да си бидам свесен за своето здравје и да имам, да следам што се случува. Пошто го оптеретувам дополнително, физички напор, тоа е дополнителен. И, нели, постои стрес тест, постои ергоспирометрија, постои, не знам, ЕКГ, телесни параметри се мерат и така натаму. Дали за детектирање на овој синдром, можеби првиот чекор е разговор и со психолог. Затоа што, знаеш, некогаш, еве, чисто јас што си размислував од кога ми ги прати линковите, ти енергијата не ја снемуваш преку ноќ. Така, тоа е една исто еволуција, која постепено, постепено се случува и кај што има шанси и менталното здравје да попушти и ти, знаеш, можеби ќе дојдеш во ситуација кај што си навикнат да си така периодов со енергијата. Па да си даваш претпоставки дека може е ради ова, може е ради тоа, може е ради не знам што. Не си ни свесен дека постои РЕДЕ синдром. И дали разговор со психолог можеби е, да кажам, една добра почетна точка за детектирање после, еве, органското исклучување на Во тимот и психологот е вклучен секако. Мултидисциплинарниот тим на РЕДЕС вклучува психолог, значи трите главни покрај интернистичкиот преглед, да биде психолог, гинеколог. Значи, тие се многу важни, како и, значи, тука се и, значи, тренерите не можеме да ги исклучиме, бидејќи нивен доступ, значи, како оди тренингот, се, значи, пред натпревари важни, психологот мора да знае. Меѓутоа, во секој случај, значи, пред натпреварувачката сезона, тоа е еднаш годишно, до два пати годишно треба да се случува тие систематски прегледи. Што значат систематските прегледи? Тие систематски прегледи се скрининг прегледи, за да се издвојат оние спортисти кои што имаат проблем. Што значи, ако, еве да речеме, спортистот има картон, каде што, нели, како што имаме здравствен картон, и во тој здравствен картон се забележува килажа, значи како е, што е, кои се параметри, значи целосно, нели, прегледан со ЕКГ, со спирометрија, со ергоспирометрија, со ехо на срце, значи од гинеколог прегледан, хормонски статус, психолог прегледал. И штом ќе се види дека од минатата година до оваа година спортистот може и во текот на годината да рече: „Јас стагнирам во моите“, еве да речеме атлетичаре. Така. „Стагнирам во моите резултати. Значи, не можам, дури колку тренирам и повеќе и повеќе тренирам и јас одам наназад. Значи, нешто се случува со мене.“ Сега не можеме причината да наоѓаме стално во нешто дека, ете, сега РЕДЕС, влегувам во нешто. Меѓутоа, кога ќе се урамнотежи одморот и исхраната со тренингот и со соодветен одмор, вајда, ако му се даде на самиот спортист, еве, лекарите сме го прегледале. Значи, тренерот треба да биде свесен тука дека може треба да даде одмор за да спортистот се врати во форма. Значи, формата е динамична и Да, ама тренерот треба да знае пред се за Треба да биде обучен. Ја не верувам дека се свесните тренерите, еве ти ако, да речеме, ако ние зборуваме за тренерот на Мери Кен, заборавив како се вика, што има кривична сега, значи што е така, тоа е еден од најдобрите тренери Да, да. За тренира исклучиво атлетика, така, Најк, спортисти за прво место. Спортисти баш за прво место. Ако он не е свесен, тогаш што правиме, знаеш, или можеби бил свесен, ама не е у прилог да Он стереотипот на машки спортисти го има. Значи, он, машките тренери и како треба да ги почитуваат хормонските варијации кај женските спортисти. Значи, можеме малце сега вака и за спортистките што гледаат, ако гледаат и тренери, значи, доколку можат, доколку нешто им е нејасно, значи, може нека ти пишат во порака, ќе дообјасниме, нели, или преку тебе, мене, нека ме контактираат, значи, нешто можеби кажуваме што не им е јасно, за да се дообјасниме. Многу е битно информацијата да протече и да дојде до некој, посебно што не знаат, за да почнат да помислуваат на нешто дека може има, и сега ти си тренер, сакаш од мене да бидам подобра и подобра, треба да, нели, да ме почитуваш и моето тело и се, меѓутоа, нели, се знае кога се тренира елитен спорт, зборуваме, нели, не зборуваме за нешто рекреативно. Значи, да се почитува и менструален циклус, хормони, исхрана, целосно спортистката треба да ти даде тебе резултат. Не може ти денеска, утре, други ден како со мажите да се, како со машки спортисти да се мери. Има период од циклусот каде што ти можеш, нели, во разговор со неа, денеска не можам, ќе ти кажам. Имам проблеми. Значи, една, како што, нели, ти пишав, Да, кинескињата. Кинеска пливачка, значи, поради болка во стомакот, поради прв ден од менструација, поради болка, не освојуваат прво место, се четврто место на Олимпијада во Рио. И сето тоа е за почитување, бидејќи таа девојка прв пат кажа јавно што се случува со нејзиното тело. Меѓутоа, ако, е, сега не знам дали контрацептиви се дозволени во текот на такви натпреварувања, доколку во консултација со лекар. Доколку циклусот, на пример, она сега еве треба да зборуваме за пливачките. Значи, они имаат проблем со менструација. Во тој период да пие контрацептиви и кај неа нема да има таква хормонска варијација, значи ќе се одложел циклусот, немало да добие болка. Меѓутоа, неа болката направи позната. Ја направи позната за да зборува за женските проблеми. Јасно. За да се размислува, нели, што би можело да се направи во тој период на натпреварување, бидејќи тоа натпреварување, Олимпијада, нели, се претставуваш и еднаш на 4 години. Така е. После поправене дури после 4 години. Меѓутоа, таа беше среќна и со четвртото место. И сите ја охрабрија. Точно. А кога зборуваме за циклусот, како настанува да, знаеш, кој е редоследот на настани за да дојде до прекинување на циклус кај спортистките и еве, па и сериозно физички активни жени, затоа што, знаеш, ти како ја спомна исхраната прееска, одма ми текна дека, знаеш, колку, еве, јас порано кога посериозно, нели, работев со луѓе во делот на исхрана, колку многу девојки преоптеретени со тоа како се доживувани, нели, со изглед, со килажа, колку многу инвестираат во време посветено на физичка активност, со големи калориски дефицити, се со цел, нели, побрзо да ослабнат. И си викам нешто, а уствари РЕДЕС синдромот е многу и присутен, уствари, и кај обичните Само кај нив се вика малнутриција. Ете така. Али еве, кој е редоследот на настани кај жени спортисти? Ќе опфатиме еве и рекреативци, за да дојде еве до прекин на циклус. И што тоа значи за долгорочно, за здравјето нејзино, за перформансите нејзини, за кариерата? Значи, зборуваме за рекреативци, не три пати неделно што тренираат, што тренираат повеќе од пет пати неделно. Да. Значи, бидејќи тоа е веќе поинтензивни тренинзи, Точно. Со три пати неделно веќе си има одмор и тој калориски дефицит не можеме да зборуваме за баш калориски дефицит. За да биде калориски дефицит, значи мора и самиот, вака навидум може да биде идеално телото, меѓутоа body mass index да е идеален, ама има други параметри кои што ќе укажат на сето тоа. Значи, делот и испитување ги прават и на факултет за физичка култура, посебно кога се мери издржливост, маса, се мери fat free mass, не знам, де сега таму кај нив. Не сакам да навлегувам нешто што не го знам, си зборувам за мојата тема. Меѓутоа, за да дојдат, ова е долгорочно, долго време кога организмот пати. Значи, тој сака да одржи рамнотежа. Првично рамнотежата е исхраната, менструалниот циклус и коскеното здравје. Меѓутоа, за да се поремети тоа, треба да се поремети триаголникот на исхрана, тренинг и одмор. Значи, кога тој триаголник ќе се поремети, тогаш веќе првично, меѓутоа, ќе почне првен еднаш изостанување на циклус, па 2 месеца, трет месец. Еднаш изостанување на циклус не е некоја патологија. Значи, веќе 3 месеци изостанување, веќе тука сериозно 3 месеци воопшто да не се појавил циклус, тоа е Да, така. 3 месеци, да, веќе треба да биде загрижени, иако на еден месец може би е пред некое стресно натпреварување, нешто се случило, нели, едноставно еден месец не можеме тука да бараме нешто, како да кажам, некоја патологија, ќе речеме дојди пак наредниот месец да видиме, не може туку така наеднаш да изложуваме и на испитувања, бидејќи од еден месец не Во ред е да испитуваш, меѓутоа од обичен гинеколошки преглед, поарно да направиш уште еден контролен, за да имаш што да споредуваш. И сега, значи, да се вратам на тренирањето. Значи, Повели. прекумерното тренирање, кога не е балансирано исхраната, тренингот и одморот. Значи, зборуваме за период, тоа е период кога почнува, значи, исхраната се намалува, менструацијата почнува да касни. Значи, првен имаме краткорочни промени, за да дојде до долгорочните промени и да влезе спортистката во рет синдром. Значи, таа не влегува наеднаш. Првен тренерот треба да примети по перформансите. Меѓутоа, тоа намалување на исхрана може да биде со и без проблеми со исхраната. Проблеми со исхраната од типот на спортистите, оние спортисти што се во естетските спортови, каде што се бара витко тело. На пример, може да трча побрзо ако е послаб или може да скока повеќе ако е послаб. Значи, секаде кај што се укажува на тоа дека треба да бидеш послаб, треба да бидеш Велосипед. Послаб, велосипед, тежинските спортови, оваа категорија сум подобар, ќе ослабам за да, значи, секаде кај што можат, каде што психолошкиот момент е многу важен, да од која му е причината. Кај жените може да е и психолошки проблем со анорексија нервоза, со булимија, каде што психологот таму треба да види дека има потреба од негово присуство, од негова терапија, дијагностика, значи, нели, психијатар се вклучува, оти тие психолошки моменти мора да бидат видени и тоа мора да се третира, бидејќи влегува од една обична, еве, ризик фактор ни исхраната, значи менструација, па почнува имунитет се намалува, хормонски дисбаланс, почнува тироидна, проблеми со тироидна, почнува кардиоваскуларниот систем, метаболизмот се, значи, ако сама, сега зборувам ја гинеколог, меѓутоа главна енергетски извор се јаглехидратите и мастите. Протеините не се. Меѓутоа, кога е пореметено тоа внесување, нели, бидејќи исхраната треба да содржи се, и јаглехидрати, и протеини, Така е. и масти. Меѓутоа, кога го немаш доволно основниот извор на енергија, организмот мора од некаде да земе. Кога немаш рамнотежа, и цело тоа си пати, си пати, си пати, додека еднаш ти дава еден знак, уште еден знак. Додека нема суровини веќе за производство. Додека нема, да. После влегува хронични анеми, значи, а на крај го кажав во атлетската тријада дека проблеми со исхрана, менструација, остеопороза. Значи, проблемите со исхрана, значи, веќе доаѓаат, една која што ја кажа Мери Кейн, значи, она веќе имала дури и шест скршеници додека трча. Значи, додека трча, не паѓа. Значи, едноставно, додека До толку трча. Оштетени. До толку од исхраната, значи, од една обична исхрана. Не зборуваме за органски фактор. Така. Значи, зборуваме за Здрав прав човек кој што кој што ја намалува исхрана. Само за да ослабе и за да има подобри Па сега не за да ослабе, значи, интензивните тренинзи кога се нема психолошки проблем. Значи, меѓутоа, исхраната е намалена поради несоодветен тренинг. Значи, калориската потреба не ги задоволува потребите на тренингот. Нема доволен отпор, мислам дека се разбирам. Се разбираме. Што е разлика на, или како е да ја дефинираме претренираност наспроти редес синдромот и што е, еве, да кажеме, што ги диференцира тие две? Значи, дијагноза нема. Единствено, претренираноста е пред период влегување, веќе чукаш на врата за во РЕДС. Во РЕДС веќе, кога ќе влезе самиот спортист во РЕДС, треба подолго време за да се врати назад. Постојат генерални препораки, на пример, за исхрана кога веќе се Нутриционистот тоа ги, да, нема генерално, туку е се врз основа на индивидуално на лицето кое што Нема, како тоа го кажуваат убаво, one fits for all. Да. Значи, нема еден модел за сите, значи, секој е сам за себе. Секој индивидуа, значи, не може исто јас и ти да имаме потреби калориски, нели? Или јас со некоја друга. Значи, секој сам за себе, нутриционистот. Интересно е што нутриционистот, кога ќе ја даде исхраната, еве, зборуваме за изостанување на менструација, кратко, 3-4 месеци, и ќе најдеме дека исхраната е главниот причинител, Нутриционистот треба да ја даде исхраната. Соодветно треба да наголеми калории. Кога ќе ги наголеми калориите, гинекологот е тој што го контролира него. Значи, ќе има подобрување во хормонски статус, ќе има задебелување на ендометриум. Значи, не одма како, не ја третираме сега спортистката како обичните жени, не даваме одма контрацептиви. Значи, контрацептивите ни ја маскираат сликата. Сега зборувам за третман, можеби, нели, како да кажам, не може третманот, значи, ние си го знаеме. Само онака сакав да приближам. Значи, контрацептиви може тоа за обичните жени, каде што сметаме дека контрацептивите ќе го регулираат циклусот. Меѓутоа, тука треба исхраната да се подобри, да се повишат калориите, за да се влезе во тој нормален циклус. Значи, мора првично да исхраната, ние контролираме гинеколозите, после повеќе од 6 месеци изостанување циклус, треба да се направи остеодензитометрија, да се види коските, минерална густина на коски, па после да се почне со контрацептиви кога веќе е поставена дијагнозата. Меѓутоа, тоа е повторно индивидуално. Така е. Значи, има соодветен протокол, како се прегледуваат, како се лекуваат. Најбитен е скринингот и превенцијата. Значи, ова јас и ти сега што го правиме е превенција. Јасно. И види, тоа е секогаш најдобриот лек. И ако еве, дали добро те разбрав? Затоа што, знаеш, дека веројатноста дека тренер или докторот по спортска медицина можеби ќе ти укаже и ќе настојува да проверува дали можеби се работи за РЕДЕС синдром и така натаму е многу помала, за разлика од веројатноста дека како жена спортист ти ќе превземеш нешто за да дознаеш дали можеби се работи за, дали чукаш на вратата, како што кажа, за РЕДЕС синдром. И она што еве, чисто како совет кој што јас би си го земал за себе ако сум жена спортист, е да врз основа на, ако гледам дека се дава многу во тренингот, а перформансите стагнираат или паѓаат, и ако дополнително гледам проблеми со циклус, дефинитивно треба да почнам да размислувам, да посетам кој лекар. Па во моментов за ова зборувам само јас. Значи, и мојот тим во Жан Митрев знаат за ова. Се трудам да допрам до други лекари. Тоа значи дека ако отидам кај друг гинеколог, на пример, ќе отиде со шорткат, контрацептиви ќе препорача? Мислам да. Да ја замаскира ситуацијата и ти да добиеш, а тоа може да биде како бумеранг да ти се врати, да има уште поголеми последици? Тоа ја заскрива клиничката слика. Значи, и само ти паѓа перформансот, може проблеми со коските да се случат. Да не, значи, зборувам за ментални, психички проблеми, кои што поради немање добар перформанс кај спортист ќе се потенцираат и така. Па претренираноста, уствари, нели, нема дијагноза, меѓутоа, главна дефиниција за претренираност, се мешам во друг вакво, меѓутоа Не е мешање, туку е Да, главната дефиниција е дека тренираш, колку повеќе тренираш, а ако перформансите ти стагнираат и одат наназад, значи си претрениран. Чукаш на врата. Си претрениран. Добро. Меѓутоа, најлесните психолошки, да речам, се најлесни знаци за препознавање, значи намалена мускулна сила. Не е психолошки, туку е физиолошки сеа тоа. Значи намалена мускулна сила, бидејќи немаш доволно изворна енергија. Значи, имаш намален одговор на тренингот, не можеш да го издржиш. Тоа те прави иритабилен, концентрацијата ти ја намалува, значи почнуваш, имунитетот се намалува, имаш зголемен е ризикот за повреди. Така да тоа се сите суптилни знаци за кои што си претрениран. И продолжуваш да тренираш, продолжуваш да тренираш и веќе влегуваш во нешто што почнува, како да кажам, крвта да слабее, нели, анемија да се јавува, значи, други симптоми, за да на крај, значи, меѓу другото да се јави, нели, остеопороза скршеница да се јави од нигде никаде. Јасно. А Во контекст на ова, сега, знаеш, ми идат мене цело време прашања некои. Ајде да допреме, еве, обично граѓанство и рекреативни лица. Физичката активност, така, да, обично се препорачува и е многу, знаеш, и секој од нас е многу свесен дека физичка активност позитивно влијае на севкупно здравје. Да. Е сега, од друга страна, кај жените постојат етапи и специфичности во животот кои што ја прават физичката активност можеби некогаш ризична, некогаш можеби многу попотребна и така натаму. Сега мене конкретно ме интересира, ајде прво ќе почнам со хормони. Како треба да се однесува една девојка и жена која што има хормонален дисбаланс, еве, народски да се изразам, кон физичката активност? Дали треба да ја намалува, да ја избегнува или повторно, или од каде да почне, за да и е јасно што треба да направи со физичката активност и како да продолжи? Најчесто спортистките, значи, почесто се случува кај атлетичарки, кај што има интензивни тренинзи. Кај колективните спортови не така често се случува, но мораме да го најдеме проблемот. Добро. Затоа е скринингот. Балерините, оние спортови каде што бараат интензивни, сите спортови бараат, нели, кога си професионален, интензивни. Па види, да не си професионален, на пример, еве, во денешно време, рекреативни спортови како кросфит, одредени функционални, знаеш, тренинзи, јас имам многу пријатели, познаници, девојки кои што се по пет пати во неделата активни, тоа сериозно, мислам, тоа се тренинзи кои што се многу, сам се трошат многу калории, под голем напор се става телото. Добро, да. Трошењето калории, нели, фитнес индустријата тоа многу добро го препознала и, нели, затоа се тие фитнес клубови, како да ги наречам, каде што фитнес тренерите треба да бидат запознаени со ова. Значи, и во ред е пет пати да, значи, да се разбереме, нели, спортот е убав, спортот е здравје. Може да тренираат и по пет пати. Секојдневниот стрес дури ги релаксира кога Апсолутно. кога спортуваат. Меѓутоа, ако, еве, еден циклус не, меѓутоа повеќе од три циклуси. И плюс сигурно, ја верувам дека во одредени фитнес, како да кажам, клубови, вајда имаат ваги, вајда имаат препораки некои колку треба, како треба, значи не е во ред да го гледаш некој дека слабее многу брзо и некоректно и да не му кажеш дека тоа не е во ред. Не треба да преќутиш, отколку само да му ги зимаш парите, нели, да ти тренира, а тој секако ќе се откаже. Значи, само прашање на време. И да го злоупотребиш, да го постираш на социјални мрежи како успешна приказна. Тој секако ќе се откаже за месец, два, од кога тоа веќе ќе нема енергија, ќе не може да доаѓа. Значи, подобро ти е да трае и, еве, и тренерите, и спортистките да разберат за нешто што треба да трае, и спортистот треба да трае. Значи, таа жена треба да се оствари како мајка, треба да, нели, жена, тоа е целта на нашето битие. За да, зошто? Заради некој што не знае, во ред е да не знаеш. Не е во ред да слушнеш нешто и да се однесуваш кон тоа дека не си го слушнал или нема врска, не, и во Македонија го има, значи, и бидејќи ова не е заразно, па сега го има таму во Америка, па кај нас го нема. Значи, ова е тренд и овие сите тие интензивни тренинзи со индивидуални на сабајле, навечер други тренинзи, спортистките, макар и овие што се, како да кажам, непрофесионални, мора да се, рекреативни, мора да се знае за вакво нешто. Дека мора да се прегледаат како што треба. Еве, спортска медицина, тоа што го нуди, нека се прегледаат, меѓутоа, кога ќе се слушне нешто за вакво и ако се примети, убаво е да се упати некаде. Јасно. Еве да речеме, може грешам, ќе ме поправиш, на памет ми доаѓаат можеби трите најчести хормонални нерамнотежи. Тоа е по мене тироидна жлезда, знае, многу е денеска често среќавана да некој има некаков проблем со тироидна, инсулинска резистенција И би го ставил тука можеби пролактин или естроген. Тоа се стресни хормони, така да тие се први што реагираат. Дали физичката активност ќе помогне? Значи, сѐ додека е во граници на нормала, кога сѐ уште се одржува рамнотежа, како што кажав, тренинг, исхрана и одмор, ќе помогне. Супер, да. Меѓутоа, кога почнува малку да застранува, во ред е да му се каже. Макар да и се каже. Да и се каже, да и се каже, бидејќи и мажите можат да влезат во претренираност. Охо. И кај нив може да настане дисбаланс. Особено кога има таа компетитивност, нели, помеѓу мажите, за жените. И сега, на пример, тука и родителите, пријателите, значи сега сакам да одам да гледам нечија ќерка, на пријателката моја ќерката да ја гледам, доаѓам на утакмица, приметувам дека детево еднаш беше добро, сега не е добро, што се случува? Нели? Значи, сум дошла, слушај, сум слушнала нешто. Значи, сите во превенцијава сме важни. Значи, сите. Родителите, пријателите, тренерот, физиотренерот, по фитнес клубовите, тренерите. Сите, професорите на Факултет за физичка култура, спортска медицина, лекарите, гинеколозите, значи, сите. Супер. Па сите имаме одговорност. Апсолутно се сложувам. Тоест, треба да имаат одговорност. Немаат сите одговорност. Спомна реализирање како мајка и повторно и тука, знаеш, има премногу бука во етерот и интернетот во врска со тоа, нели, физичка активност во бременост. И еве ја што следам неколку влијателни тренери, кога можеби ќе постават можност за нивните следбеници, ајде сега поставете ми прашање, нивните следбеници поставуваат прашање. Многу често дел од тие прашања се, нели, бремена сум, што да правам, да продолжам да вежбам и така натаму, што е многу тешко да го одговори човек преку Инстаграм, да вежба, ја да не ја знае историјата. А кој е твојот став по однос на бременост и физичка активност? Вака сега, значи, ако зборуваме како спортиста е во екот на кариерата, тие не сакаат тогаш да останат бремени. Добро. Значи, тогаш треба да се контролира бременост. Мислам, дали да се остане бремена, дали, бидејќи ги калкулираат. Значи, имам европско, имам светско, па сега не, па сега сум во, нели, топ форма, да. Меѓутоа, ако се работи за спортистка, тоа го планира. Значи, таа може да тренира, меѓутоа, третиот, четвртиот месец веќе почнува, четвртиот веќе да се откаже и од терени, и од сѐ. Меѓутоа, со тренинзи може да продолжи, меѓутоа не толку интензивни, бидејќи за неа ќе значи за нејзиното тело како наеднаш нешто се откажува и тоа може да дојде контраефект. Пешачење, лесно трчање, колку и дозволува нејзиното тело, она треба нејзиното тело да го слуша. Буквално. Значи, меѓутоа, ако треба да не плаши нештото, што ќе се случи, ние не можеме да кажеме што ќе се случи. Од кај знаеме што ќе се случи? Ако треба да се случи нешто, ќе се случи. Да, и да лежиш ќе се случи. И да лежиш ќе се случи. Макар и вака со нозите надоле, со главата надоле да ја ставиме жената, ако треба нешто да се случи, ќе се случи и обратно да стои. Мислам, стои на раце да прави. Знаеш што е, ги спомна дека, нели, коските може да страдаат во, еве, кога го зборувавме за синдромот, што се случува во менопауза, кај што, нели, поизразен е ризикот за остеопороза, на пример, еве, кај жените? Дали физичката активност може да го одложува тој ризик и да го намали? Добро, веќе за жените во менопауза, тоа е веќе друга приказна. Се контролираат. Чисто онака ми дојде прашањето, пошто знам дека би, знаеш, би било, Ако зборуваме, еве, за би си стручна да кажеш мислење. Повеќе од една година, да речеме, касни менструација, кај спортистка. Добро. И секако се прави остеодензитометрија, се мери минералнитетот на коските. И тука ни кажува, значи, дали треба во терапија да се воведе Д, витамин Д, калциум, значи, има терапија друга, доколку се види, доколку, бидејќи ако има, мислам, сѐ зависи, нели, од испитувањето, дали ќе треба терапија или не ќе треба терапија. Меѓутоа, кај жените во менопауза е друго, значи и они си одат на контроли, се гледа, се мери, нема една терапија за сите, значи секоја жена е сама за себе. Дали треба терапија или не, тоа ќе се треба да дојде на преглед. Па на крај излегува дека секој треба да си биде само свесен за себе. За себе. Да не очекуваш, на крај на денот не е ни лекарот крив, не е ни некојаш тренерот крив, треба сам за себе да изборуваш и да се информираш и да превземаш. Хигиено-диететски режим на живот е најдобар, нели, да си го негуваш и здравјето, хигиената, значи сето тоа е убаво. Зависи како сметаш, колку сметаш да му дадеш на твоето здравјето, толку ќе ти врати. Така е. Рок на траење нема, меѓутоа ти сам си го. Колку даваш, толку ќе земеш. А полицистични јајници и синдром се две различни работи. И тука многу има исто забуна, барем, ете, од она што јас сум го увидел. Дали можеш да, еве, чисто кажеш на кратко што е разликата од едното до другото и повторно како човек да пристапува кон физичката активност кога е професионален спортист или рекреативен, аматер? Значи, за спортот нема контраиндикација. Значи, секој може да тренира толку колку што неговото тело му дозволува. Значи, на начин на кој што он си го замислил животот. Нема да влоши, на пример. Ништо не се влошува, освен некаде кај што забрануваме, меѓутоа пешачење никогаш не сме забранили. Така е. А и тоа е во, нели, повторно е некоја активност. Битно е да не се седи. Седентарниот живот е тоа што те прави да бидеш и болен, и депресивен, и да се поправаш. И... Значи, следен подкаст со пешачење да го правиме, знаеш? Да. Младен ќе шета. Е, па добро, сега после ова, нели? Така да, значи, сите на свој начин, спортистите си имаат свој начин на живот, значи тој начин е сосема друг, се разликува од нормалните, како да кажам, луѓе. Па дури веќе и во фитнес саливе, значи, и тие имаат некој режим на живот, на исхрана, ќе јадам ова, ќе јадам ова, она, меѓутоа дефиницијата е дека треба да биде различна, разновидна чинијата, не само едно нешто. Ако треба да се консултира со нутриционист, значи да се барем со луѓе што се компетентни да се зборува, а не, ти таа диета ја користиш, па јас ќе ја користам таа, мислам дека ќе ми одговара, па си згрешил нешто у меѓувреме, па после нешто тироидната почнала лево десно, хормоните горе доле, па женските хормони нешто почнале да, нели, сето тоа си има зошто почнало. Така е. Нема наназад кога ќе се вратиш. Меѓутоа, најчесто не се враќаме наназад, доаѓаме да си ја решиме ситуацијата. Дали овој синдром се зборува во образование во некоја земја? Еве, воопшто, еве, за овие теми или е изоставен? Да, да, да. Кај нас не верувам дека се зборува. Па се зборува, ние зборуваме. Ти, не, не, во образованието зборувам. Ти не си во тој сектор. Ти ги едуцираш луѓето, ама не си во, нели, во институција што Да, значи не верувам дека барем факултетот за физичка култура дека не знае. Меѓутоа треба да научиме да работиме тимски. Оти кај нас во Македонија има се, само тим нема. Значи, не знаеме да ги почитуваме различностите, не знаеме да почитуваме новината на другите, макар и да слушнеме што ќе каже, па да не е во право, па да доеш во чекај, па јас вака сум слушнал, па каде ти, каде тоа го најде на интернет, де да видам, да видам дали е тоа поддржано, не е поддржано, кој тоа го кажува. И сега докторкава од Жан Митрев дошла и сега она кажува за нешто, некој синдром. Што зборува она, кај се меша сега она, спортистиве, па сите сме си здрави. Да, меѓутоа се здрави во моментот, значи некаде јас не сакам само да помислат нешто лошо, значи знаеме да завршиме работа кај матичен лекар со потврдиче. Значи локално по градовиве интернист само да потпише, само со ЕКГ и со, значи тоа е најминималното нешто што ќе се даде за да спортист во лига биде, нели, да тренира. Да. Да учествува, да се натпреварува. Диши, диши, ЕКГ, добар си. Па, нели, можеби е, сега не знам како да кажам, же напаѓам некого, да не бидам и погрешно сватена. Ама да знаеме дека има и нешто друго, кај што доколку сакаме резултати, резултатите не доаѓаат само од тренерот, доаѓаат и од докторите, и од тимот, и од самото комуницирање со, значи, тоа е тоа. И има ли некои возбудливи новини, трендови у медицинава, што така, ете, се благонаклонети и охрабрувачки за женскиве спортови? Па, жените веќе, знаеш, почнуваат и машки спортови, веќе нема женски машки спорт. Значи, тоа е вајда Не, тренд, во жената. Медицината конкретно, на пример, што еве, знаеш, каде, пошто до сега, и дали ова е новината која што денеска ја збориме, дека жените спортисти, освен што ќе отидат на, нели, на спортска медицина и на, нели, на тој протокол кој што и мажите одат, практично жените одат на тоа затоа што мажите на тој протокол одат, дали тоа освежувањето и дополнувањето и новиот тренд треба да биде и гинеколог? Па да, веќе после 2010 година. Или ендокринолог, не знам, да го види хормоналниот статус. Па добро, ама нема ехо да види. Така е. Тоа што треба да се види со ехо. Значи, од 2010 година Американскиот коледж на спортска медицина воведува гинеколог. Бразилскиот олимписки тим воведува гинеколог како пилот проект. Бидејќи досегашните испитувања се правени со спортисти исклучиво мажи. Значи, не се правени, не се видени, нели, трендовски сега, дека жените се повеќе и повеќе навлегуваат во спортот, бидејќи трендовски се качува, нели, она процентот на жени спортисти професионални. Не се обрнува внимание, значи, како калориите, калориските потреби во текот на целиот менструален циклус кај жената се потребни за да она постигне резултат. Дали повеќе треба, на пример, бидејќи менструалниот циклус има пет дена крварење, па, значи, првата фаза е естрогенска, овулација, па прогестеронска, секреторна фаза. Значи, во, еве, едно, како да кажам, едно упатство, на пример, за спортисткиве, значи, подобри резултати се добиваат во првата фаза, во естрогенската фаза, каде што естрогенот дава енергија, тој ги активира липолитичните ензими, липолизата. Меѓутоа е активатор на енергија, за разлика од прогестеронот. Значи, во прогестеронската фаза убаво е тренинзите да бидат полесни, бидејќи не може 30 дена да тренира интензивно. Значи, првата фаза, естрогенската, е таа. Или, доколку спортистката е водена од тим лекари, меѓу кои гинеколог, и кажуваме дека три месеци ќе ја ставиме на контрацептиви, бидејќи има важно натпреварување, каде што контрацептивите не даваат флуктуирање големо на хормоните, и таа ќе има идеални и тренинзи, перформанси и резултати. Не дека овие што не пијат нема да имаат. Меѓутоа, веќе се оди, знаеш, до секунди веќе. Да, е, тука се веќе најмалите Никој не детали. размислувал, да, за колку нутритивните вредности ќе бидат, ќе имаат влијание во резултатите кај според промената на хормонската варијација кај жената и како таа ќе ги даде перформансите. Меѓутоа, ако знае за ова и тимот, еве, нели, предизвик е ова веќе, за да можеш да лекуваш, за да, значи, одредени лекари треба да препознаат и за да лекува треба да крене телефон, да се јави, да праша. Значи, не е во ред да задржи да лекува, тука не лекува еден доктор. Значи, тимот е тој. Јасно. Макар и да не знаеш, убаво е да се консултираш. Во Жан Митрев клиникава, чисто да не дојде до забуна, тебе нема да те најдат во спортска медицина. Така, ти не си во, тоа не е твојот оддел. Да. Да. Немаме спортска, така речено спортска медицина, меѓутоа тимот од доктори мултидисциплинарно влегуваме во терапија. Значи, првен во скрининг. А скринингот, значи, вака сега, значи, според Интернационален олимписки комитет има општо прифатен прашалник. Прашалникот е најевтината варијанта да одговорат спортистките на прашања за кои што нема да бидат прашани од спортски доктор. Значи, на спортска медицина ќе отидат, меѓутоа тие никогаш нема да кажат за циклусот, никогаш нема да кажат, значи, само ќе биде евидентирана, да речам, тежината, варијација на тежината. И сега, со тој скрининг прашалник може да се издвојат повторно спортистките, тоа е најевтината, нели? Значи, доколку се прифати, значи, тоа треба протокол, лекари, седнување, преведување, меѓутоа треба да се има слух дека по овој метод ќе работиме. И да се види, да се издвои спортистката и тогаш да се препрати на повисоко ниво. Бидејќи спортска физиологија, на пример, нели, може да бидат спортска медицина, ќе види на ЕКГ, можеби, ЕКГ-то можеби не е доволно, треба и стрес тест. Значи, обучени доктори треба тоа да го видат, доколку види, треба да му кажат: "Имаш проблем. Чим ти правам јас проблем и те тргам од натпреварување, треба да ти го решам проблемот." Значи, терапија треба да ти дадам, треба да те вратам во топ форма за да продолжиш да тренираш. Меѓутоа, еве, нов апарат сега ќе стаса во клиниката Жан Митрев, спироергометар, каде што имаме двајца обучени добро доктори, кои што, нели, според капацитетот, белодробниот капацитет и работоспособноста ќе се види, и потрошувачката, колку е на калории, па индиректна калориметрија практично тоа. За да се види и работата на срцето, се да се усогласи, нели, едно од важните елементи на интернистичкиот преглед на спортистите. Бидејќи и тој елемент внесен, мислам дека во протокол за да се во испитувањата. Супер. Супер е да, мислам, колку повеќе аспекти се покријат, толку и спортистот ќе биде попродуктивен и ментално по Да, да, јак. Психологот. И на крај на денот и многу покорисен и ефикасен и за тимот и за репрезентацијата и ќе биде едноставно подолго време употреблив. Па да. Тоа е целта. Пензионирањето ќе настапи можеби одложено и подоцна. Да. Супер. Што се, еве, знаеш, кои се твои препораки? Затоа што овие теми, кои ќе ги слушне, можеби девојче од 15 години, знаеш, некогаш кога некој ти зборува за одредени веројатни сценарија кои што не се поволни, во случајов РДС и така натаму, кога си премлад, некако, тоа е далеку, нема шанси за мене и слично. Кои се твои препораки, еве, за нови генерации на спортисти жени, што можат да ги превземат за себе и да имаат многу подобра и здрава кариера? Значи, мора да има едукација. Значи, едукацијата е во превенција. Значи, доколку се знае кои се институциите кои што треба ова да го поддржат. Се надевам дека ќе го поддржат. И дека ќе дојдат информации до самите, првен во основните школи и во средните до професорите по физичко. Значи, бидејќи тие се првите селектори на децата. Значи, штом ќе видат детенце одма, ако имаат нешто клубче, одма, нели, се насочува детето уште од основно. Дојди ваму да тренираш, дојди таму да тренираш, во зависност која е насоката на самиот професор по физичко. Значи, треба и они да знаат. Родителите, веќе кога детето почнува да тренира, три пати неделно, кога оди само рекреативно, не. Меѓутоа, веќе кога оди во средно, веќе посериозно се, тогаш веќе кај нас децата во главном посериозно почнуваат во средно, иако карате се на помали. Има спортови кои што уште на помали возрасти веќе влегуваат во професионален спорт, да речам, еве. Значи, таму веќе тренерите од самата федерација, вајда, треба да организира такви предавања, запознавања. Не верувам дека не стасало нешто до нив, бидејќи секако беа известени повеќето федерации за нашето предавање. Не знам од која причина некои федерации тоа го изигнорираа, меѓутоа Тука нема запирање. Јас кажав дека ако не може одозгора, значи, за да дојде пациентката кај мене во канцеларија, таа не знае првен зошто да дојде кај мене. Не мора и кај мене, меѓутоа кога ќе испаднам на терен, кога ќе почнам од другата страна, значи од кај спортистките, веќе Па кога тоа ми е мене барем многу поверојатно сценарио за промена, него ли, знаеш, затоа што кога ќе се создаде критична маса на спортистки кои што се свесни, зборуваат за ова, знаеш, не може да останат без слух и тренерите, и институции, и образование и така натаму. Знаеш, обично тешко дека ти ќе му наметнеш на одреден авторитет кој што е горд на системот кој што го воспоставил на работа, дека сега ти ќе дојдеш тука и ќе му кажуваш како треба, он знае, толку спортисти он ги испратил на вакво првенство, на такво, толку има трофеи и така натаму, знаеш, тоа е без слух. Така да, многу е поверојатно дека Да, со една репрезентација, да не ја посочувам, уствари фудбалска федерација ми дозволи да направам предавања во сите нивни женски селекции. Браво. И селекторот од една од федерациите баш беше онака со прашање: „Добро, јас кога можам спортистката да ја со интензивни тренинзи да ги засилам, а кога да бидат полесни, нели, припремен период во текот на месецот, кога?“ Мислам, многу интересно прашање од тренерот, меѓутоа и тој беше на предавањето кога бев со спортистките. Така. Бидејќи одредени тренери не сметаат дека треба да бидат на такви предавања. Гинеколог ќе ми кажува за Гинеколог ќе ми кажува, да, ама ти си дури, нели, како кажавме преска, ти си спортска медицина. Не, јас не сум спортска медицина и јас не ја земам работата на спортска медицина. Само влегувам во дисциплинарниот пристап. Ја подобрувам. Ја подобрувам, да. Ја збогатувам. Advance. Да. Значи, на повисоко ниво веќе зборуваме. Ние не сме за сите, значи, сите спортисти. Ние сме таму кај што ќе треба, кај што ќе се најде проблем. Не секоја жена треба да влезе во ординација како поради проблем со менструација. Така е. Значи, нели, органска причина може би има. Меѓутоа, причината е доколку веќе се занимава професионално, да помислува на тоа. Иако со скринингот е она извадена во ризична група, значи, бидејќи по протокол, по скринингот има одреден бодовен статус, да, ако она е извадена во ризик, да веднаш тимот почне со прегледување. Тоа го прават скандинавските земји, Ирска, Германија и Шведска, Данска, Норвешка, Англија. Доста е. Англија, да. И Америка заедно со Канада, тој тим кој што го дава, тоа е тимот од 17 научни истражувачи на оваа тема, кој што учествува во креирањето на протоколите за скрининг, превенција и третман на РЕЦ. Јасно. Виолета, фала ти за разговоров. Мислам, верувам дека ќе барем ќе допреме до, знаеш, ако допреме до пет девојки е супер. Ако допреме до уште некои тренери или луѓе вклучено во образовен процес или доктори по спортска медицина, уште поубаво, или било какви, мислам, од која експертиза, тоа ќе биде супер и тоа е целта, не е целта ние се тука наеднаш, нели, готово, сега зборуваме и од утре сите промени се случуваат, тоа тешко, али ја ќе сум среќен и верувам и ти ако допреме, и мислам дека ќе допреме. Ја те охрабрувам и понатаму да зборуваш, затоа што има луѓе кои што ќе ја прифатат и ова ќе им биде аха момент, исто како што еве јас ми беше и па ова не ни знам дека постои, а сепак сум инволвиран, да кажам, ево оваа индустрија на фитнес, велнес, спорт, и прв пат слушам. Така да, фала ти за денешново гостување и за разговорот и се надевам дека следниот пат кога ќе ми бидеш гостинка, ќе зборуваме за твојата гордост за резултатите постигнати. Статистички сме се подобриле. Да. Добро, истовремено и ти благодарам што ме покани да гостувам во оваа емисија. Пораката е таа, значи, девојки, спортистки. Каде ти, која е твојата, да речам, бајковита визија, како ти изгледа сонот, еве, од твојата, кој е продуктот на твојата работа, што ти сакаш да го видиш, еве, за 10 години од сега? Да имаме некоја спортистка, барем да се пензионира таму над 40 години, ама со одржлив резултат. Значи, нели, спортистите се амбасадори, ама сега женска да имаме амбасадор, која што ќе биде на одржана топ форма, барем неколку години. Е, сега, повторно, бременоста ќе биде во прашање, меѓутоа и за тоа има лек, ќе го роди бебето, па може да дадам, како да кажам, една идеја за поддршка, еве, доколку е таа топ спортистка, значи може стипендирање на мајки спортистки кои што туку што родиле, па еве, она, значи, веќе за 40 дена, за 6 недели може да се врати и на терен, доколку условите тоа и дозволуваат, доколку нејзиното тело се осеќа дека може да се врати. Стипендирање за жена која што ќе помага во детето, за да во гледањето на детето, значи, кога ќе оди на натпревари, доење, ово, значи, тоа го има веќе. Таквите стипендии ги има. Супер. Стипендирање за жена, негователка на бебето, додека она на терен. Меѓутоа не мора да биде тоа во први 2 месеци, може да биде 6, детето повторно си има потреба. Меѓутоа мајката не мора да ангажира тука баби, дедовци, ќе има стипендија за да си плати жена. И плюс да си доаѓа со неа жената, така? Да, да. Одиме на натпревар, на припреми. Да, тоа го има веќе. Браво. Да, така, убава, како идеја. Убава замисла. Да, меѓутоа, еве, девојки, значи, симнете апликации на телефони, обавезно менструален циклус да се бележи, бидејќи прво нешто што прашува гинеколог во ординација е прв ден од последна менструација. Значи, апликации мобилни за да се знае, кога се знае менструалниот циклус, се знае и си го знае самото функционирање на телото. Секој изостанување на менструација не значи влегување во претренираност и RED-S. Може би е бременост во прашање, подаруваме тестови за бременост. Така е. Жан Митрев. Ги заборавив, Арна ме потсети. Значи, секој кој што, еве, ќе ми искомуницира мене или доктор Виолета, може да му поклониме тест за бременост. Не мора одма да го прави, ама нека си го има за кога ќе планира да го прави, така да фала што ме потсети. Да. Извини. Али ќе додадеме и у description текстот дека, Да, дека секој изостанување, гледај до крај и имаме специјално изненадување. Па ете, гледаш, добро се погоди на крај да го кажам. Значи, мора да се побара и органска причина. Да. Значи, една од причините може би е бременост. Може би. Така да, да. Значи, ова, онак, за поклон, меѓутоа, главната порака би сакала, значи, апликација со менструален циклус и да се знае редовноста за да може да се гледа. Супер. Фала ти уште еднаш и фала ви на сите вас што, ете, останавте до крај во епизодава. Се надам дека интересни. Не е страшно да останете до крај, па и да земете тест за бременост и да го имате чисто во рака да и го подадете на сопругата. Уживав во разговорот, се надевам дека ќе биде остварена целта. И јас исто. Чао! Чао! Откријте ја топлината и грижата во дневниот центар на Феникс домовите за стари лица. Придружете се на целосно бесплатен еднонеделен пробен период, каде што вашите најблиски ќе можат да уживаат во активности, грижа и енергична заедница секој работен ден. Од прва рака искусете ја радоста и удобноста што ги обезбедува овој тим од професионалци. Кликнете на линкот за да се регистрирате или јавете се уште денес за да ја почувствувате разликата што ја прават.